Средношколците од Истокот денес во гимназијата Славчо Стојменски во Штип полагаа државна матура во августовскиот испитен рок. 17 ученици од средните училишта од Источнопланскиот регион го полагаа задолжителниот предмет мајчин јазик и литература. Во августовскиот испитен рок за полагање на државна матура, денес во гимназијата полагаа државна матура речиси сите ученици од Источнопланскиот регион, и тоа се ученици од вкупно седум општини: Кочани, Виница, Струмица, Радовиш, Штип и Свети Николе. Има вкупно 17 ученици. Првиот ден, знаете дека се полага мајчин јазик, односно македонски јазик и литература. И имаме ученици од општина Радовиш кои што треба да полагаат мајчин јазик турски. Освен мајчин јазик, кој е задолжителен за сите матуранти, во наредните денови ќе се полагаат и изборните предмети. Денеска се полага македонски јазик и литература, односно мајчин јазик. На 17 се полага вториот изборен предмет, односно математика или странски јазик, и другиот изборен предмет наредниот ден, кој што подразбира полагање на филозофија, историја, биологија, хемија, физика, значи од делот на тие предмети. Испитите се реализираат на 11 локации во Македонија, согласно концепцијата за матура и за завршен испит во средното образование со четиригодишно траење во Македонија. Учениците екстерно треба да имаат положено три предмети. Задолжителен за сите е мајчиниот јазик.